Утрински стихови од Библијата. 14 февруари. На Бога му е мила послушноста кон неговата реч. А Самуил одговори: Дали му се на Господа помили палениците и приносите од послушноста кон неговиот глас? Знај, послушноста е поскапоцена од најдобрата жртва. Покорноста е подобра од овни. Прва Самуилова 15:22. Прилозите и жртвите паленици во старозаветниот период не биле прифатливи за Бога ако не биле принесени во вистински дух. Зар сепалениците му се попријатни на Господ, вели Самуил, отколку послушноста на гласот Господов? Послушноста е подобра од жртвата и покорувањето подобро од овнешкото месо. Сите пари на светот не можат да го купат Божјиот благослов, ниту да ти обезбедат една единствена победа. Мнозина би направиле секаква жртва, освен онаа што треба да ја направат, а тоа е да се предадат себеси, да ја потчинат својата волја на Божјата волја. Послушноста е подобра од жртвата. А без послушност и несебична љубов и најбогатите дарови се премногу мизерни за да се приложат на оној кој е сопственик на сè што постои. Бог не заповедал ништо што не е суштествено. И нема друг начин да се покаже почит што му е поугодна, отколку да се биде послушен на она што тој го рекол.